За околу три години Македонија треба да има тридимензионален катастар за стамбените згради и парцелите. На основа на искуствата за воспоставување и одржување на 3D катастарот од холандскиот катастар ќе се воведе трета димензија во приказот на недвижностите во државата, која ќе овозможи поедноставно разбирање на границите на правата врз самите недвижности, изјави директорот на Агенцијата за катастар на недвижности Славче Трпески. Во Македонија тридимензионален катастар за сега има само кај инфраструктурните објекти. Агенцијата за катастар на недвижности за инфраструктурните објекти, кои се запишани во катастарот на инфраструктурни објекти, веќе поседува 3D податоци и овој катастар се води 3D. Што значи, покрај ширината и должината имаме податок доколку се работи за подземна инфраструктура и за длабочината, доколку се работи за надземна инфраструктура и за висината на тој инфраструктурен објект. Главен предизвик на Агенцијата за катастар на недвижности е создавање на предуслови за воспостување на 3D катастар за зградите и воведување на 3D парцели. Овој процес ќе овозможи воведување нови просторно дефинирани единици, зашто ќе биде потребна промена на законската рамка и ќе се овозможи воведување 3D парцела и волумен наместо метар квадратен. Постоењето тридимензионални геопросторни податоци како дел од 3D катастарот, објасни Трпески, представува основа за извршување на најразлични 3D анализи со кои се овозможува ефикасно моделирање на зградите, теренот и површината, како и визуелизација со која ќе се постигне подобро разбирање и планирање на вистинскиот свет, истакна директорот на Агенцијата за катастар на недвижности на Македонија.